мечот. Се чувствувам исклучително комфорно, така што било какви прашања, слободно упатете ги најдиректно, тука сум, најдиректно ќе одговорам на било кое прашање. Делумно не би се согласил со Огнен, бидејќи сепак саморегулацијата и професионализацијата на некој начин, сепак оваа влада ќе ја остави на еснафските здруженија. Доколку новинарите имаат интерес да направат некој вид саморегулација, доколку здруженијата на новинари имаат интерес да се регулираат законски порталите, ние сме тука како партнери на целата медиумска заедница тоа да го направиме, а повеќе пати го имаме кажано. Карактеристично е што неколку пати сме на сличен панел и со Александар, и со Бранко, и со Сашо, и со Горан, така што тоа би го издвоил како интересен момент вака. Инаку интересно ова што го кажа Сашо, искрено не знам, не сум запознат со човеков, така во еден момент си помислив Сашо да не ни бутка фейк нјус. Меѓутоа ќе проверам. Може би и подобро што не сте запознати. Ќе отвореше многу прашања. Јас како карактеристичен случај би го спомнал и во насока на кредибилитет на медиуми, бидејќи самиот бев новинар одреден период од мојата кариера. Во 1980 година постои новинарка Дженет Кук од Вашингтон Пост, која пишува сторија за детенце 9 годишно кое живее под мост, кое е зависник од хероин, кое живее заедно со неговите родители. Карактеристичен е случајот, бидејќи ова се работи за мејнстрим, исклучително мејнстрим медиум во тој период и ден денеска на некој начин. Дженет Кук добива Пулицерова награда за сторијата. Сторијата се разбира, после факт-чекинг, утврдено е дека не постои ниту детенцето, не постојат ниту родителите и наградата е повлечена. Е сега, без да навлегуваме во нека суштински длабинска анализа, кредибилитетот на Вашингтон Пост е нарушен. Но Вашингтон Пост градел кредибилитет во изминатите години низ низа истражувачки стории, меѓу кои и Вотергейт, кој што следствено имаме импичмент на американски претседател, за прв пат, мислам, во нивната историја, предизвикан од нешто истражувачка сторија на медиум, така што кредибилитетот е таа дистинкција помеѓу медиумите и кој пласира лажни вести и кој не пласира лажни вести. Многу брзо сакам да поминам низ договорот со Преспа и што се соочивме ние како влада, а и севкупната македонска јавност. Факт е дека се соочивме со исклучителен интензитет на пласирање на лажни вести, пред се низ домашните медиуми. Очигледна беше намерата. Намерата беше да се дискредитира самиот договор, се креираа лажни вести со цел да дезинформираат граѓаните преку пласирање на лажни или делумно искривени факти. Само кратко сликата. Ни се случи некое движење „Бојкотирам“, кое и ден денеска има на некој начин функционира во социјалниот простор медиумски низ Македонија. Најголемата опозициска партија ВМРО-ДПМНЕ немаше јасна представа го поддржува или не го поддржува директно пред јавноста, тоа никогаш не се изјаснија, нема едноставно став конкретно околу референдумот. Внимаваа да не ги нарушат оние односи со меѓународната заедница, односно да не опонираат кон прогресот што ја очекува нашата земја. Меѓутоа се продуцира една гигантска, јас би рекол, бројка на лажни вести поврзани со договорот. Како тоа одеше? Некои наслови издвоив тука. Грција го напиша нон-пейперот за уставните амандмани што треба да го спроведе владата. Максимално неточно. Се менуваат меѓународните кодови кратенки, се менува химната, се брише асном од уставот. Договорот нема да помине во Грција. Ние ќе го потпишеме договорот, но Грција нема да го испочитува, нема да влеземе во НАТО. Еве некои конкретни наслови. Бан Ки Мун и порача на Македонија да не прави компромис со името. Русија ќе го замрзне Преспанскиот договор. Русија ќе го блокира Преспанскиот договор. Ципрас го молел Путин да не вложува вето во Совет за безбедност. На се ова имавме одговор веднаш. Колегите новинари кои што се тука, Суна и останатите, знаат дека секогаш кога не барале, еве мене кога ме барале, секогаш добивале одговор. Но факт е дека овие вести, овие лажни информации пенетрираа во јавност. Факт е дека се 100% точно, 100% точни и исто така, за жал, факт е дека мејнстрим медиуми во Македонија ги пласираа дел од овие информации. И, Огнен, завршувам на крај, многу краток заклучок. Слободата на говор е загарантирано човеково право, Но нејзината злоупотреба преку пласирање дезинформации, навредување, пропаганда, не е ни одблиску слобода на говор. Ти благодарам.